Како што ви напоменав на самиот почеток од нашата денешна емисија, имаме и гостин во нашето студио. Имено станува збор за и како познатиот наш свештеник при Македонската православна црква, свети Климент Охридски во Торонто, отец Илија Донев. Отец, добро ви дојдовте. Добро ви најдов. Отец, ти си со нас во последниве 30-тина години во Македонската заедница во Канада, поточно започнавте во црквата Свети Илија во Мисисага и дојдовте во црквата Свети Климент во Торонто. Но, колку што јас се сеќавам во нашите разговори, јас знам дека вие сте биле и професор пред да дојдете од Македонија во Канада, во Средното училиште за богословие. Да, точно е тоа. Се сеќавате ли на тие денови? Беше многу одамна. Во далечната 1979 година, после завршувањето на моите теолошки студии во Белград, првото моје вработување беше како професор во Македонската православна богословија во Скопје. Предував неколку предмети, после тоа, од 1983 година, бев парохиски свештеник во Црквата Света Петка во Скопје, а во 1989 година дојдов овде во Канада и првата парохиска служба моја беше пред Црквата Свети Илија во Мисисага. Црквата Свети Илија во Мисисага тогаш и не постоеше, имаше само иницијативен одбор, црковна управа, место купено, парк што го викавме, и таму, просто да речам, од пепелта ја изникнавме и црквата. 8 години служевме во привремена барака, потоа во 1996 година се купи црквата, стара, Римокатоличка црква, која, за жал, во 2000 година изгоре. Ја уредивме многу добро, со силна љубов, со голем елан, со голем ентузијазам, луѓето работеа доброволно и таа црква се уреди, се направи како кутија. После пожарот се почна наново, кога мислевме сите дека ето црковниот живот веќе ќе продолжи и мораше да се почне одново на истото место, се направи денес што е новата црква. Така да, мојот пат, мојата работа, мојата мисија овде во Американско-Канадската Македонска православна епархија е полна со голем напор, со големи искушенија, со големи, да речем, страдања. Меѓутоа, ете му благодарам на Бога што дочекав после 3 децени да бидам пензионер, да се пензионирам и така да ја завршам мојата свештеничка работа. Ја ќе си бидам свештеник и понатаму, се разбира, меѓутоа нема да бидам активен парохиски свештеник. Каде што ќе треба, ќе стојам на помош. Сегуваш тука, така. А ние сме и навистина многу благодарни. Како Црквата Свети Климент Охридски, во која што веќе служите во последните десетина години, така верувам и од Црквата Свети Илија во Мисисага, за сето она што вие го пруживте на овој наш македонски народ. И сами откажавте со големи искушенија и напор, меѓутоа, сепак вреди. Македонштината, посебно нашата православна вера, вреди да се пренесат на овие генерации кои што не наследуваат нас, македонците. Па јас сум благодарен доколку навистина народот тоа го цени. Не е убаво јас да зборувам за себе, меѓутоа го чувствувам тоа. Го чувствувам присуството на луѓето, односот на луѓето кон мене и така натаму. Во целата моја мисионерска работа, овдека сум се раководил по девизата на Свети Климент Охридски, чување на православната вера и чување на македонската нација. И јас, и покрај сите, реков, искушенија, сум се трудел од таа линија да не одстапам, од тој правец да не одстапам. И сум се трудел како проповедник на верата, не само во храмот, туку и во македонските радиочасови, еве кај вас сум бил гостен многу пати, сум бил присутен исто така во македонските вестници,
сум издавал свои списания и во црквата Свети Илија, и овде кога Свети Климентов збор, во Свети Илија беше и Линден списанието. Така да сето тоа беше со единствена цел на народот, на луѓето да му ја пренесеме верата. А имаше секако и списове мои артикли кои се однесува и на духовно национален карактер. Е, убаво што го кажавте ово. Ја сега ќе ви поставам едно директно прашање. Се извинувам ако може би и не е местото, меѓутоа сепак ние сме тука македонска програма за нашите македонци кои што верувам дека во овие тешки саати кои што се случија тоа што се случи во Македонија, јас нема да кажам. За мене Македонија е Македонија, не постои друго име. Меѓутоа, вашето гледиште кон тоа ако во случај се промени и името на нашата Македонска православна црква. Што мислите? Поточно ние како треба да се движиме ние македонците тука што сме? Во Канада? Ја не можам да речам како треба да се движат македонците. Ја знам кој е мојот пат. А мојот пат, реков ви преска, беше неотстапување од православната вера во никој случај и неотстапување од националната линија. Значи, јас сум се школувал во Македонската православна црква, сум станал свештеник на Македонската православна црква и немам намери и нечем да мислам дека некој еден ден ќе бидам свештеник на некоја друга црква или под друго име. За мене тоа не постои. Убаво кажано. Не треба ни за нас да постои исто почитувани гледачи. А луѓето право е на секој како ќе се одлучи, каде ќе припадне. Меѓутоа, мојата порака е таа. И покрај се, ете, јас ќе си заминам како од активна служба, меѓутоа, македонската нација, православната вера, треба да ја чуваме, бидејќи на секој македонец сме предичи да биде припадник на православната вера. Е, сега, Отеце, јас би сакала малку да позборуваме и за деновите што ни престојат, односно за две недели, ке имаме велик ден, ке не дојде на нашите врати. Сега сме 13 април. Што ќе се случува во нашата Македонска православна црква Свети Климент Охридски за нашите гледачи да дојдат и да присуствуваат на светите богослужби? Најпрво сакам однапред на сите да им ги честитам престојните великденски празници. Ги поканувам на светите богослужби, бидејќи секоја било која друга прослава, без богослужба нема вредност. Значи, најпрво што треба ние да бидеме присутни на светите богослужби. Во сите денови што следуваат, почнувајќи од светници, од идната недела, 21 април, па се до 28 април, кога ќе го прославиме најголемиот празник, Воскресение Христово или Великден. Потоа, нека бидат присутни на сите обичаи што следуваат по повод празникот Великден, вапцувањето на црвените јајца, па поклонувањето на гробот Христов, слушањето на страдалните евангелија, погребењето на Христа кој се изврши на светата богослужба во петок навечер. Во сабота наутро ќе биде света литургија, исто така која ќе биде посветена токму на слегувањето на Господ Исуса Христа во адот. Тоа е моментот кога ние го одбележуваме тој момент. А на вечерта на 27-ми пак ќе биде утрена воскресна богослужба, каде што ќе почнеме со објавата на воскресението Христово и со прославата на празникот Великден. Ви благодарам. И јас сакам само да напоменам, почитувани гледачи, дека на 27-ми веднаш по црковната богослужба во 10 часот наутро, во 12 часот попладна или напладна, ќе имаме за најмладите дечиња во салата C или C, Hall C, каде што ги повикуваме сите родители со мали дечиња да повелат и да дојдат на украсување на нашите православни великденски јајца, каде што и вие ќе бидете присутен таму. Убаво. Така. Јас ви благодарам за вашето присуство денес. И благодарам за поканата. Се надевам да се здрави и сите, Божјо благослов на сите вас. Христос воскрес. Благодариме, Отец. Се гледаме повторно во некој од нашите следни изданија.